модерен изглед со вашиот и наш лагараш. Финална ликвидација во текот на месец февруари на целиот асортиман на женска, машка и детска облека. Се за целото семејство. Од бутик Лагараш. Кратки најави за денес. СДСМ го избра Заев за мандатар за состав на влада. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМ не упати проглас до Охриѓани како што велат во одбрана на државата. Се наметнува потребата и од спецификација на дејноста туристички водич. Угостителските објекти ја збогатуваат понудата со цел да привлечат се повеќе гости. Барак Обама за нов председател на Франција. Пред да започнеме со дневникот, да го погледнеме метеото за наредните денови. Останете со нас. Облачно со врнежи од дожд и максимална дневна температура од 12 степени Целзиусови беше денес времето во Охрид. Дуваше ветер од југозападен правец со максимална брзина од 25 км на час. Во недела во северозападна, северна, североисточна и источна Европа ќе бидат под влијание на циклонска циркулација, која што ќе условува нестабилно време со врнежи од дожд и снег, кои ќе бидат проследени со засилен ветер. Врнежи од дожд се очекуваат и во јужните предели на Апенинскиот и Балканскиот полуостров. Останатите предели од Европа ќе бидат под влијание на поле на висок воздушен притисок, кој што носи стабилно време со зголемена облачност и повисоки температури. Максималните температури низ главните европски градови ќе се движат од минус 3 степени во Москва до 18 степени во Мадрид. На Балканскиот полуостров умерено облачно време со сончеви периоди и потопло со пораст на температурите. Локални врнежи од дожд се очекуваат во крајните јужни предели на полуостровот. Максималните температури ќе се движат од 10 до 18 степени. Во Македонија, во раните утренски часови, врнежите постепено ќе престануваат и во текот на денот ќе биде претежно облачно, ветровито и свежо. Утренските температури од минус 1 до 6 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 6, односно до 13 степени Целзиусови. Во Охрид во недела претежно облачно и посвежо време. Утринската температура од 4 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 11 степен Целзиусов. Сонцето ќе изгрее во 6 часот и 16 минути, а ќе зајде во 17 часот и 23 минути. И во наредната недела не очекува слично време како и денешното. Во понеделник и вторник умерено облачно со сончеви периоди и со дневни температури кои ќе достигнат до 14, односно до 15 степени. Во среда умерено облачно со услови за слаб дожд и температура до 12 степени. Во четврток постудено утро со утринска температура од минус 1 степен, а во текот на денот ќе биде претежно сончево со локална облачност и температура до 13 степени Целзиусови. Фризерско студио Анита. Бидете со стил. Fish and Lounge Bar Лихнидос продолжува да ги слави вашите големи и мали успеси и радости заедно со вас. Осумте луксузни апартмани представуваат спој на традиционалниот и модерниот дизайн. Остануваме препознатливи по рибните специалитети, но и по специалитетите од македонската национална кујна. Лаунџ бар и апартмани Лихнидос во срцето на Охрид, на градскиот площад, на
само неколку метри од езерото. Секој викенд со жива музика, опуштете се по напорната работна недела. Fish and Lounge Bar Лихнидос. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати. Комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона Мороишта, Струга. Алпојо, лидер во регионот за зрнести и прашкасти производи. Со повеќе од 20 годишно постоење и искуство, има задоволство да ви ги представи своите нови производи, кои се одлични за вашето здраво секојдневие. Квалитетно и внимателно одбрано богатство на вкусови од Алпојо. Побарајте не во најблискиот маркет. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. СДСМ на денешната седница на Централниот и на Извршниот одбор на партијата го избра Зоран Заев за мандатар за состав на влада. На потек е председателот Иванов. Централното председателство на ДУИ вчера по маратонска дебата одлучи да му ги даде подписите на Заев, но одлуката за тоа дали ДУИ ќе биде во опозиција или дел од новата влада, ќе ја донесат по добивањето на мандатот. Со тоа, СДСМ има 49 пратеници, плюс 10-те на ДУИ, како и 8-те подписи на БЕСА и на Алијансата на албанците, кои најавија дека ќе ги дадат подписите на СДСМ за состав на нова влада. Председателот Ѓорѓи Иванов, откако лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, како мандатар не успеа да формира влада, рече дека ќе го даде мандатот на оној кој ќе обезбеди доказ за мнозинство. Но Иванов го услови давањето на мандатот со гаранции за зачувување на унитарноста и давање гаранции за реформи во безбедносните структури. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМН е синоќа одржа состанок на кој се анализирала политичката состојба во земјата, а во партиските штабови по градовите се собираше членството и поддржувачите за, како што велат, одбрана на државата. И во Охрид, Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е упати проглас до граѓаните. Порачаа дека со сите средства ќе ја бранат Република Македонија од федерализација и од другите тајни работи кои ги прават СДСМ и албанските партии. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е упати проглас до Охриѓани пред стотина членови на партијата и пратеници, кои се собраа пред платото на партиското седиште со патриотски песни и скандирања. Председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е упати проглас. Прогласот следува по објавувањето на СДСМ дека постигна договор со ДУИ за формирање влада. Да окренеме гласот и да кажеме дека веќе ова вака не може, дека ние веќе како граѓани нашата Држава, Република Македонија, нема да дозволиме разнабитување, федерализација и други тајни работи кои ги прави СДС, М и албанските партии. Ние тука го требаме гласот и кажуваме дека постоиме. Веќе нема да се публикуваме назад и ние ќе застанеме на браникот на бранење на нашата татковина. Ние го креваме гласот и кажуваме дека постоиме и не се повлекуваме назад. Ке застанеме на браникот на нашата татковина и со сите средства ќе браниме, порача Арнаудов. Ние во рамките на нашите организационни моменти, ние
ќе, ако треба, ќе излеземе на масовни протести, ќе окренеме гласот, ќе застанеме, ќе одиме ако треба и до Скопје, низ улиците на зградот, секаде, каде што ќе сметаме дека е потребно да ние нашиот глас се чуе и ја одбраниме нашата татковина. Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН е понатамошните насоки за действување ќе ги чека од раководните органи на партијата и во тие рамки понатака ќе делуваат, нагласи председателот на Охридскиот огранок на партијата Љубен Арнаудов. Околу 42 килограми зелена тревкаста материја се пронајдени во патнички автомобил синоќа во Струга при координирана акција на криминалистичката полиција од Струга и Охрид. При координирана акција на криминалистичката полиција од Охрид и Струга, синоќа во патнички автомобил во Струга се пронајдени 42 килограми зелена тревкаста материја. Акцијата била реализирана околу 22 часот во близина на хотел на улицата Димче Ковачевски во Струга, информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Полициските инспектори заедно со полициски службеници од полициската станица во Струга извршиле запирање на патничко моторно возило Мини Купер со струшки регистарски ознаки управувано од лицето ФИ 31 година од струшкото село Калишта. При извршениот преглед во возилото забележани се 5 вреки со тревкаста материја завиткана во повеќе јутени и платнени опаковки. Дополнително во предната лева врата од автомобилот пронајдена е една мала најлонска паковка со бела прашкаста материја. При извршен претрес во домот на лицето ФИ во село Калишта пронајдени се 2 црни најлонски кеси со траги од тревкаста материја. Пронајдените предмети се одземени и предадени на вештачење во Министерството за внатрешни работи во Скопје, пошто ќе биде поднесена соодветна кривична пријава, информираат од СВР Охрид. Во сферата на туризмот има појави на странски водичи нелегално да водат групи во земјава. Законот за туристичка дејност на Република Македонија тоа не го дозволува, но со процесите на приклучување кон Европската Унија, домашните водичи ќе имаат поголема конкуренција. Решението е во регионални домашни водичи, напоменуваат експертите од оваа област. Нелегалните домашни и странски туристички водичи подлежат на санкции според законската регулатива. Во сферата на туризмот се стави ред со нелегалните домашни водичи, но се уште има појави на странски туристички водичи кои нелегално водат групи во земјава. Според законот за туристичка дејност, организатор во туризмот е само агенцијата со алиценца. Но во истиот закон има една одредба со која се дозволува групите да најмат водич преку посредник, а најчесто здружењето на водичи се прескокнува. Се рушат тарифите и има одлив на пари во сивата економска зона, вели председателот на КЕЙ. Во законот има некои измени од 2014 година, каде што ангажирање на туристички водич може да се направи без посредништво на локална туристичка агенција. Но тука треба малу повеќе да дискутираме какво ќе биде плаќањето, дали ќе се движиме во сива економија или ќе изнајдеме некој модус сето тоа легално да се обави, односно да биде префрлен, да биде префрлена сумата преку трансакцијска сметка и за тоа да се плати персонален данок. Ваквите појави го доведуваат во прашање дигнитетот на професијата туристички водич. Покрај ова пропустите се причина и за загрозување на квалитетот на водењето на групата, како и давање на погрешни пристрасни информации, вели професорот доктор Науми Мариновски од Охридскиот факултет за туризам и угостителство. Законот за туристичка дејност на Република Македонија сега не дозволува странски туристички водичи да работат на наша територија, но со процесите за приклучување кон Европската Унија, домашните водичи ќе имаат поголема конкуренција. Македонија со членството во Европската Унија ќе биде отворена и за странските водичи. Решението ќе биде во измена на професионалните обуки за туристички водичи и создавање на регионални водичи, нагласува професор Мариновски. Тогаш специализацијата ќе оди во две насоки. Едната специализација е во на регионален план или водичи кои би биле во рамките на
определени регионални целини, каква што е Охридско-Преспанскиот регион, а вториот пак би бил на специализација на видови водичи, како на пример водичи за на спасители во природа, рубители на природа и многу други форми, спелеолошки водичи и слично. Професорот Науме Мариновски кажува дека императив е туристичките водичи да станат обшти, па потоа да се специализираат во други сфери, како и професиите од другите области од обшествено-економскиот живот. Охридските угостители со цел да привлечат што повеќе гости стануваат се поинвентивни. Во градов се чувствува еден нов тренд на работа во угостителството. Покрај на храната и пијалоците се поголемо внимание се обрнува и на забавата во објектите. Охридските кафулиња и останатите угостителски објекти во градов се повеќе ги пратат желбите и потребите на гостите. Нивните собственици или менаџери се повеќе размислуваат како да привлечат гости во оние денови од неделата кога излегувањата се помалубројни. Се бараат свежи идеи кои ќе придонесат да се пополнат локалите. Не е ретка појавата да се организираат разни забави после работното време, да се нудат интересни пакети на јадења и пијалоци, да се оди со дампинг цени на кафето или пак да се нуди доручек и ручек на денот по примамлива цена. Во локалите се повеќе има живи свирки, а може да се ужива и во некој стендап шоу. Од една страна е добро тоа што се множат идеи, значи се постои едно квалитетно размислување за тоа како да се подобри самата содржина во угостителските објекти. И тоа е за поздрав. За кој како колку успева, тоа е предмет на проценка. Меѓутоа, општата слика дека се случува нешто е генерално добро и за поздравување. Радува фактот што локалите најчесто ангажираат локални уметници кои добиваат можност да се представат пред публиката. Музичките групи кои ги има се повеќе во градов, а и поединци кои запловуваат во водите на забавниот живот, имаат една добра одскочна штица. Идејата на тоа е на непосредна дружба на изведувачите со посетителите. И таквата интеракција го дава најконечниот впечаток како си поминавме синоќа, како беше и така натаму. Мишев кажува дека покрај забавата угостителите во никој случај не ја забораваат и важноста на квалитетот на пијалоците или храната што се нуди во објектот. Тој вели дека високите стандарди за квалитет и добрата забава се вистинската формула за успешно функционирање на еден угостителски објект. Најавува уште многу новини и различни видови анимација за гостите на општо задоволство на сите. Се бараат партнери за продолжување на проектот Доприја културата, почувствува ја уметноста. Со овој проект, кој заврши пред 3 години, им се овозможи на слепите лица и лицата со оштетен вид да ги посетат нашите музејски поставки и преку допир и звучни сигнали да добијат информации за артефактите кои се наоѓаат таму. Музејските работници велат дека се задоволни од првата фаза на реализацијата на проектот, но бараат тој да се развива и понатаму. Слепите лица и лицата со оштетен вид можат да ја почувствуваат културата. Завод и Музеј Охрид заедно со Сдруженијето за слепи лица од Охрид уште пред 3 години изработија проект со наслов Доприја културата, почувствувае уметноста. Со него требаше да им се овозможи на слепите лица и лицата со оштетен вид подобар пристап до просториите со музејски збирки и експонати во Охрид. Идејата за еден ваков проект потекнала од проблемите со кои се соочило Охридското здружение на слепи лица, кога поголема група на слепи лица и лица со оштетен вид, кои биле гости во нашиот град, посакале да ги посетат музејските поставки. Бидејќи не е дозволено да се допираат артефактите во музеите, тие не можеле да добијат никаква представа за каков експонат станува збор. Истото се случило и кога 50 слепи лица го посетили Музејот на Македонската национална борба во Скопје. Проектот заврши, музејските работници ги помина обуките, но кои се бенефитите од него? Проектот како проект заврши. Целта на проектот беше музејските работници да добијат соодветна обука за изготвување на музејските експонати со техника со која што ќе им е пристапна на слепите лица, значи тактилни, со допир. Проектот беше значи за наша обука. Ние таа обука ја завршивме. Изработивме
тактилни мапи и имавме соработка со слепите лица. Тие од тоа секако беа многу задоволни и проектот беше успешен. Меѓутоа, тука се заврши и тој проект би можел да се развива и понатаму со современувањето на нашите поставки во Индија. Во рамки на проектот набавена опрема со која на слепите лица извучно им се врши објаснување со читање на баркод кој е ставен до артефактот. После завршувањето на тој проект имавме една организирана посета, конкретно во спомен куќата од Христо Узунов на слепи лица, и навистина беа многу задоволни, има можност да допрат одредени предмети на начинот на кој што тие ги восприемаат и навистина беа многу задоволни. И се надевам дека и во иднина ќе имаме некоја наредна можност нашето културно наследство да им го представиме и на таката категорија на лица. Проектот беше финансиран од Фондацијата Ставрос Ниаркос во партнерство со шведската организација Културно наследство без граници. Сега се бараат нови начини за обезбедување средства за овој проект да може да продолжи во некоја понапредна фаза. Барак Обама за нов председател на Франција. Белата куќа им забрани на неколку новински куќи да присуствуваат на брифинг. 13 загинати во судир на два автобуси во Аргентина. Свето денеска. Белата куќа им забрани на неколку големи новински куќи да присуствуваат на неформална средба со новинарите. Новинарите на CNN, BBC, на New York Times и на други медиуми не биле дел од вчерашната средба со портпаролот на Белата куќа Шон Спейсер. Портпаролот не кажа зошто овие медиуми били исклучени од брифингот, но рече дека Белата куќа агресивно е нападната од наративот на лажните вести. Новинарите на Associated Press и на магазинот Time ја напуштиле средбата во Белата куќа откако разбрале дека многу од нивните колеги се исклучени од состанокот. Развојот на настаните доаѓа откако председателот Доналд Трамп уште еднаш ги нападна медиумите. Тој во еден говор рече дека лажните вести се непријател на народот, поради пишувањата дека за време на неговата кампања негови помошници биле во контакт со руските разузнавачки извори. Генералното собрание на Обединетите нации го суспендираше правото на глас на Венецуела и на Либија по втор пат во последните две години, поради повеќе милионски долгови кон светската организација. Според последните податоци, Венецуела мора да плати 24 милиони долари, а Либија 6,5 милиони долари. Уште 4 држави го загубија правото на глас поради долгови, а тоа се Папуа Нова Гвинеја, Судан, Вануату и Зеленоръдската република. Нивните долгови се движат меѓу 12 000 долари и 265 000 долари. Според членот 19 од повелбата на Обединетите нации, правото на глас во Генералното собрание го губи државата која што должи за членство за две или повеќе години. Исклучок се земјите за кои што може да се утврди дека долговите настанале поради околности на кои тие самите не можеле да влијаат. Како што е наведено, висината на партиципацијата за секоја членка се одредува врз основа на националните приходи на таа земја. Најмалку 13 лица загинале, а 34 се повредени синоќа при директен судир на два меѓуградски автобуси кај градот Росарио во источниот дел на Аргентина, изјавила службата за итни случаи. За време на судирот автобусите биле преполни со патници. По судирот автобусите паднале во ровот покрај патот, потврдил официјален представник на цивилната одбрана. Тој рекол дека инспекторите се уште работат на утврдување на причината за несреќата, додавајќи дека временските услови не биле причина за истата, бидејќи биле поволни. Од повредените две млади жени биле хоспитализирани во критична состојба, изјавил директорот на болницата. Во соопштението од автобуската компанија, во чија собственост биле и двата автобуси, се вели дека автобусите биле нови и исправни, имале секојдневно одржување и биле во одлична состојба. Додаваат дека и двајцата возачи загинале во несреќата. Обама за нов председател на Франција. Четворица пријатели на шега покренале иницијатива за собирање потписи за кандидирање на Барак Обама за нов председател на Франција. Целта на акцијата е до 15 март да соберат 1 милион потписи за кампања на Обама, а низ целиот Париз веќе се излепени плакати Обама 17. На интернет има и сајт посветен на тоа, на кој се вели: Барак Обама ја има најдобрата биографија во светот за оваа работа. За да ја покренеме Шестата република, сакаме да му зададеме голем удар на општеството со избор на странски председател на чело на нашата убава земја.
Инаку, за само неколку месеци, француските гласачи ќе излезат на гласање за да го изберат својот следен председател. Тоа веќе се претвора во раздорна кампања. Конзервативниот фаворит Франсуа Фион е извалкан во корупцијски скандал, а наспроти него се крутите Марин Ле Пен од екстремната десница и Емануел Макрон од радикалниот центар. Соочени со сето ова, некои француски гласачи очигледно се надеваат дека некој друг кандидат може да дојде и да го расчисти хаосот. Проблемот, меѓутоа, е во тоа што посакуваниот председател всушност не е французин. Всушност, тој порано беше председател на САД, вели Вашингтон Пост. Почитувани гледачи, тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Останете со нашата програма. Пријатно!